Ако има вистински луѓе на вистински места, секој професионално ќе работи и државата ќе тргне напред, смета претседателката на Државната комисија за спречување корупција Билјана Ивановска. Таа вели дека главен проблем кај нас е тоа што во вработувањето е вклучена политиката, а тука се и непотизмот и трговијата со влијание. Смета дека многу одамна владеачките партии требало да ги донесат законите кои ќе го спречат тоа, но такво нешто досега нема. Проблем број еден кај нас е вработувањето. Ако ние успееме да имаме прави луѓе на прави места, многу брзо ќе тргне државата напред. Нормално, секој професионално ќе си ја врши својата работа и ќе тргнеме сите напред. Но тука е проблемот, затоа што тука се дискреционите права на работодавците, а тие се веќе политички личности, од друга страна, нели, политиката ги назначува, понатаму непотизмот, кронизмот, трговијата со влијание, сè е тоа тука вплеткано и еве 5 години, можам да кажам, законот за административни службеници не се носи. За вработени во јавен сектор исто така, за висока раководна структура исто така. Значи, мислам дека тука требаше владеачките партии да смогнат сили да ги донесат овие закони, а не ги носат заради тоа што очигледно е дека не може да се договорат. Ивановска вели дека актуелната Државна комисија за спречување корупција, на која ја истекува мандатот, отворила голем број прашања, но немало натамошна разрешница на истите. Таа посочува дека треба да има некој кој во пракса ќе ги спроведе заклучоците од комисијата. Многу работи што ги започнавме и што ги отворивме, што ги представивме пред јавноста, позадински како функционираат, требаше да се најде некој кој што ќе биде вистински борец, а не декларативен борец против корупција, тоа да го спроведе на дело. Антикорупциска од 8 февруари 2024 треба да има нов состав. Мандатот на актуелните членови на комисијата завршува на 7 февруари и тие согласно со законот немаат право на повторен избор, ниту на продолжување на мандатот до избор на нова комисија.